Одгледувањето какао е сложена задача. Земјоделците рачно ги опрашуваат растенијата, пренесувајќи ситни зрна полен од машки на женски цветови. Со години 63-годишната сопственичка на фарма за какао Џулија Тадаи од Гана се борела со ослабен вид. Беше тешко да се работи околу мојата фарма, да се направи опрашување, кастрење. Со помош на американската добротворна организација Vision Spring, Адаи набавила очила за да ѝ помогнат со слабиот вид. Таа вели дека тоа ѝ го променило работниот ден. Пред да ги земам очилата, можев да добијам 8 до 9 вреќи какао годишно. Но со очилата што ги имам, можев да работам на фармата и да добијам 12 вреќи. Така тоа навистина ми ја подобри егзистенцијата. Vision Spring вели дека половина од фармерите на какао во регионот Асанти во Гана бараат очила за да им помогнат да го поправат видот. Истражувањето спроведено во Бангладеш од страна на добротворна организација и Универзитетот Квинс во Белфаст покажа дека очилата може да го зголемат приходот на руралните работници за една третина, од просечни над 35 американски долари месечно на над 47 долари. Само очилата чинат околу 6 долари. A very modest investment in vision correction. Многу скромната инвестиција за корекција на видот на земјоделците, занаетчиите и квалификуваните трговци дава прилично голем поврат на инвестицијата во однос на приходот што тие можат да продолжат да го заработуваат. Тоа е една од ретките алатки за меѓународен развој, што може да се користи за да се зголеми приходот во земјоделските заедници, што допрва треба да се користат. Земјоделката од Гана Џулија Тадаи кажа дека дополнителниот приход ѝ помогнал да плати за образование на нејзиното семејство, помагајќи им за возврат да ја зголемат својата идна заработка. Истражувањето е објавено во списанието PLOS ONE.